Дали сакаш да ја видиш иднината или да останеш во сегашноста? Нормално дека сакаш. Во ниту еден друг свет, освен во светот на Lexus, не постои визија како возилото Lexus NX Plug-in Hybrid. Мокни 309 конски сили. Забрзува до 100 км на час за 6 секунди. Троши помалку од литар во првите 100 км. Кои му се специјалните ефекти? Епа користи комбинација од мотор на бензин и електричен мотор. Електричниот се напојува со батерија која се полни или со поврзување на електричен приклучок дома или на станица, или преку вградениот хибриден систем. Кога е полна батеријата, перформансите му се како на целосно електричен автомобил, а кога испразнета, пазете ова. Комбинира бензин и електромотор кој се полни сам во текот на возењето. Системот работи со висок квалитет дури кога батеријата му е речиси испразнета. Lexus NX вози на електричен режим дури и до 100 км, така што неверојатно многу ги намалува трошоците за бензин. Ова е идеално возило. Возило на иднината и, не знам, еден е луѓен Lexus. Слушай, Джей, така може Джей? Of course. Значи, види, имам идеја на ова. И ми сијава 13 години и не ми се води веќе слом. Шо све немам правено и маркетинзи, и емисии, све ми е досадено, ми фали предизвик, бе, некој живото, не знам дали ме разбираш, сакам нешто друго да правам, значи, сакам пеаш да станам. Шо збориш, па имаш ли глас? Па ти зборам, нели ме слушаш? Па знаеш ли да пееш? А, знам бе. Дали знаеш добро да пееш сега? Сега добро, дали знам, не морам па да пеам, рапер ќе бидам. И он слушај ме се, имам идеја сам. На раперско бреки, успееме 100%, биди ми ти продуцент, гази ме. Како имаш? Абе не, види го сега, значи, слушај, ти си JJ. Ти си продуцентот JJ на раперот JJ, дека сум на Ж ти текнували. А тоа малце, кој за женски рапер. Добро, чекај друга идеја, ти работеше нели со Елвир Мекич? И? Ја ќе бидам Елвир Твърдич. Хардкор рап. Не разбираш? Не ми изгледаш ти за хардкор, нешто по-така, млако, сладко, нешто. Еве друго име чека, окей, нема да сум сладкаристика. Окей. Соленистика. Салатистика. Ке работиме на грчки, соленистика. Сит, абе, грчки, еј. Но... Абе, соленистика. Еј, жити се, ајде, да идам емисија, ме чека. Чека, бе. Бе, кај оди? Ти дај кариера. И шо се? Соло кариера без продуцент. А шо па да не е тоа не е лош? Со микрофон ко Джастин Беа, бейбе, Мартина како оди? Па и не си некој JJ. Ајде да свири таму никој да не се смеј, смеј. Пеам како Сифте и токшо како Лено Джей на МК сцена. Пионери сме како Галилеј. 13-та сезона, 13-ти јубилеј се вратил од Канада. Хеј, гости ни е JJ. А пред да одиме со Јован Јованов, имаме уште еден сегмент. Не е овој пат лајме од иднината, туку е само да видам. Вести од минатото. Значи, гледаме вести од 1972. Одиме назад во 72 кај Маријан, да видиме кој е во неговото студио. Некој познат од тоа време. Гледате вести од минатото. Денеска сме 4.7.1972 година. Ова се вестите на демот. Пандемијата на големи сипаници зазема се поголем замов во Југославија. На таа тема вечерва разговараме со председателот, другарот Тито. Добра вечер, друже Тито. Добро вече. Добро вече свим гледаоцима, народима и народностима, другови и другарице. Сигурно веќе знаете, според новите закони не се пуши да затворено веќе. Како мислиш тоа да се не пуши, мајко вам Божу? Па дали знаеш да сам ја пушио кон Фиделя Кастра, Раула Кастра, Раула Гонзалеса? Пушио сам пуру на емисија у BBC, у CNN. Хочеш да кажеш да се не пуши у телевизија, у Македонија, мајко вам Божу?
се пуши ке нас у телевизија, ама тоа е веќе друга тема, да се фокусираме на главната тема. Јавноста е се повеќе загрижена околу пандемијата, веќе вакцинацијата тече, па се шпекулира дека планирате да воведете сертификати, докаде целата работа? Ма какви сертификати? Ова моја вакцина, кад ја удариш на рамену, појави ти се тако голем велики печат, да сви знамо кои вакцини се на кој ние. А што е со оние граѓани кои нема се вакцинираат, односно нема да имат печат? Кој нема ќе се појавити оток. Оток? Каков оток? Јесте, голи оток. А, так, да, нормално ве разбирам. А јели бри тие си вакцинисан? А, да, сум нормално, да, вакциниран сум. Е, онда, ево, добичеш медалју за тоа што си вакцинисан, јер си примеран младич. А, благодарам. Ето благодарам, така. Благодарам, дуже, ти сите вакцини ги имам примерно, на другото раме ги имам. Ето, да, Јованке, дај још једну медалју оваму за овог финок, младок, младичу. Ево. Ви благодарам, друже, Тито. Ние никакав проблем. Тоа беше другарот Тито, а вие гледавте вести од минатото. Ви посакувам среќна иднина и пријатна сегашност. Без да должиме многу го најавам нашиот гостин за денеска, а тоа е директно од Торонто, но сега во Скопје, Јован Јованов! Како не го најавам? А има ли по-добар бенд од овој? Нема никаде. Нема. Како се бендовите во Торонто? Не се подобри од ова? Сигурно! Нормално види што се убави млади. Така да, супер. И талентирани и добро свират. Of course, да. Супер, супер. Би ефтини ништа? Замисли. 300 евро месечно ли? Кај си се живееш во Торонто колку време? А, во која држава е Торонто? Може да те замисли? Онтарио, кај е тоа? Појмено. Добро, која држава Торонто? Канада, демек? Канада, а, добро. Не, зашто 100 луѓе кои ќе ме видат ти у Торонто, а во Америка си. Нема шанс, ја не верувам на тоа. Не знам, ја, како бе, Торонто е Канада? Да, у да бе, Канада. Пак некој ќе ми, како у Торонто, добро во Америка? Јас пак ми решам, Канада е тоа, ја не знам што е. Тоа чува дека NBA гледаат, помислат или што е Да, може ми мислам. И Ванкувер е веројатно. Било во Америка. Па, ама, добро е. Жаре знае. Колку години си таму? Колку години си таму? Па, скоро 7, 6. 7. 6 години. И чекај се, 7 години. 6 и пол. И пред тоа бе во... Колку си близко до државјанство, пример да взимаш? А имам пасош, веќе 2 години. Така? Да. Хеј, штубо. Патуваш како канадски државјанин, а? Зависи каде. Кога одам во Македонија, со како македонски државјанин. Така? Да. На други места. Ако некаде треба, онда другиот пасош. Лесно беше да се земе само со престој? А не беше престој, јас аплицирав за иселеничка виза, така да јас кога слетав таму, веќе бев со перманент резидент, така да бев со стален престој. И после 3-4 години аплицираш за државјанство и добиваш пасош со вако. Така да не отидов јас туристички па за да ми трае тоа 10 години. И за што живееш, мислам, од што живееш фактички? Што е главниот метод на заработка? Па со се уште се бавам со музика. Така? Не, па друго не знам нешто да работам во животот. Добро. Имам и уште еден бизнис, студио за фотографирање и за видео, space, мислам простор за рентање. Добро. Тоа се вакви студио со различни сетапи. Таму кој доаѓа пример? Ај знам, знаеш во музичко студио рента... пејачи доаѓаат, окей. А ваму? Фотографите највише го рента тоа. Значи, он си доја со модел да, и сликам кај Јован во студио. Да, си слика. И сега си имаш секој дзит ти е посебна позадина и вако... И дошла некоја манекенка позната? Па доја доста модели. Доја да. беше и бившата девојка на Дрейк Малейка. Јас не ја ни знаев дека она, ама да, една што ми работи таму, вика, како не знаеш кој е? Викам, кој е? Ја не знам Дрейк кој е. Дрейк знам кој е. Тоа ќе беше Дрейк. Но, добро, тоа е интересно. Да. А чекай, што ти текна и тој бизнис да отвориш? Ваму не беше доволно музиката, па, знаеш, како размислуваш во момент, чекај ќе се ширам према фотостудио? Некако ми е неповрзано. Како не ти е, сега ги оставам. Значи, јас 6 години сум Канада, значи, пред 5 години го отворив, тачно овој месец го отворив моето студио за музика. Так.
После 2-3 години запознав доста артисти кои се од Торонто, од целата ерија. И многу од нив рента ваков тип на студија за снимање на музички спотови. Некои поедноставни спотови, кај што им треба едно студио, се менуваат светла, позадина. Позадина има наместено све, имаш и разбираш гарнитура, зависи што ти треба. Ама не е кога, например, јас памтам, јас кога правев тука спотови, ако ми треба спална или дневна соба, го молиш некој другар додиме докај тебе у дневна да снимиме. Или рентар станче. Или рентар станче. Тука не е, да, тука си имаш баш студија за тоа, со наместени како да изгледа како да, како сетови цели. И викам, ова многу интересно, знаеш, само простор. Значи, ти размислуваше во хоризонтала да продолжиш, дебе, кога веќе ова нудам, дај овде да те затворам. И така. И малце по малце, добро, убава работа. На крај, издавач како ќе да не направиш? Може, зашто да не, види, тоа ми било крв цел живот, зашто не и таму само. Добро, дај Боже. Чекор по чекор. Во светот, создаден според потребите на возрастните, два малечки херои решаваат да се погрижат за децата. Носите му е постојано затнато. Марко, за чисти носиња. Од креаторите на Бекутан. Моето го мачи стомачето. Кико, за мирни стомачиња. Бекутан, Kids Sweets. Во аптеките близу вас. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употреба или несаканите дејства на медицинското средство, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. Крцкаво од надвор, сочно од внатре. Сандерс за вас подготви неверојатно вкусна понуда за само 169 денари. Нема кој може да одоле. Трчај на кај KFC. Од сам почеток не ем кесови клиент. Веќе 7 години. Знам господин Петар, задоволството е наше. Како и сите кредитни консултанти од Демкеш. Тука сум и каде и кога ви е вам потребна. Но тоа не е зе. Тие си првите со... Викам, тоа не е се. Тие си првите и се уште најдобри со онлайн аплицирање. Ем први, ем брзи, ем најдобри. Провери. Ем кеш. Имам време ни за децата. Но тука ми помага мојата тајна. Готвејки за нив, ги правам срекни и здрави. Ова е мојата причина поради која готвам. Која е вашата? Чекориме брзо, чекориме во непознато. Потезите денес и одлуките сега ни ја прават иднината утре. За успешен план мора да внимаваме на се. Но ништо не е остварливо без љубов, а љубовта почнува во домот. Преку уникатниот Golden Art System, 17 години ги градиме вашите домови од соништата. Со внимание на секој детал, создаваме дом за многу идни генерации. Golden Art. Дом, не само стан. Причината поради која што јас готвам. Која е вашата?
Домашниот чај од Good Nature од Брусница со својот пријатен вкус и мирис нема да ве остави рамнодушни. Препорачуваме Good Nature, чај од Брусница, ве покануваме на шолја полна природа. А мирисот на топол леп е синоним за дома. Искусните знаат дека за добар леп најважно е брашното, а за мене нема подобар избор од моето брашно од Кадино број 1 во кујната. Кога сме кај кујна, горења знаат дека сите сакаат да готват, но не сакаат да трошат време во готвење. Новите горење рерни имаат готови програми за печење на повеќе нивоа, нови функции за поздраво готвење како екстра стим и ерфрај. И секако, на крај имаат и опции за лесно чистење, бидејќи никој не сака да троши време на чистење. Новите рерни од горење се достапни во продажната мрежа од 15 март. Побарајте ги горење. А како се пробиваше, верувам дека сега ти е многу полесно, пак години се поминати, ама првата година. Знаеш, доаѓаш да, и сега Јован Јованов таму не го знаат да, кој е Јован Јованов. Да, значи, точно, пред тоа бев една година, година нешто бев во Холивуд, нели, студирав за саунд инженер, па оттаму дојдов во Торонто. Види, нормално беше тешко. Ја во животот, зашто сум почнал многу млад и на 16 години со магија, нели, сум одма постигнал успех, нека сум ги запознал луѓето на индустријата, таму не знаеш никој. Многу праќав демоа, имејли до сите продукции, сите менеджери. Да, и никој не ти враќа. Многу ме интересира кој се, пример, сега замисли врати се во тоа време. Ајде. Се гледаш со некој, така? Да. И он ти га, дај ме да видам што си направил. Која се две-три песни што му ги пушташ за да се покажеш? Е, ја мислев дека така функција не ги интересира тоа. Тоа е све, они сакаат да видат моментално да им пуштиш демо, кое ќе звучи најблизу до таа песна што моментално е хит. Аха. Значи не ги интересира значи, оваа да била тазе. Најтазе. Дури ако може од тазето, па нешто поново. Ова ќе биде тазе, добро рече. Е, така, да, да, не стварно е така. Ајде. Не ги интересира многу тоа дека на три пати на Евровизија сум бил, дека сум имал хит песни, дека имам песни. Не врви, а? Со 30 милиони вјус, не. Добро, тоа ти е од Европа. Дај ми да видам, имаш ли како новата на Ед Шеран? Имаш ли како новата на Джастин Бибер? Значи мораш да пратиш сега тоа што у тој месец онака вајрал, што вика. Да, не, да, да, да. И овај како се викам, правев нови демоа. Нормално запознав некои што знаат да пеат, да ги викнам да ми снимат да на англиски. Ти на демот. Значи не ги интересираше други јазици, само на. И тоа ми беше онака проблем неколку месеци да направам демоа и да почнам да праќам. И никој не ти враќа, никој не ти враќа. А како на мејлови пушташе? Најстандард, здраво, здраво. Можеш да најдеш и се купуваат. Од сите можеш менаџери да им најдеш ме. И еден менаџер од Торонто се вика Марк Бери. Прв ме исконтактира. Добро. Вика ми се свига твоја, имам една вика пејачка за тебе. И да пробам. И вика ми закажа за 3 дена у центар на Торонто состанок кај него и јас среќен од тоа. И така почнав, така почна тркалото, од неа упознав еден друг менаџер Рој Хамилтон. Тој на времето 2003-та и правил на Бритни Спирс некои песни и сеја работи како менеджер. И он ми вика, вика, јас можам да ти праќам клиенти, ама вика, мораш да направиш студио. Пошто јас тогаш само што суселив, сеја во спалната работиш, соба ми беше компјутерчето тука. Ми вика, ја у спална соба, не може да пеја. Вика, мора да имаш, ако имаш професионално студио, вика, ке ти пратам и јас. Така, за еден месец му сеја, вика, имам. Изрентав простор одмаву една дел од една еден мол и викам имам ја вика бра вика ова така вика и јас вика со години знам некој вика ќе се влечкаат сеа ќе го отворам добро викам се ја не сум вчера Джей сум му вика што кој такој да и така така да битно не е важно чек, како е психолошкиот момент на разбирам ја Македонија е мала Канада голема и така на ама сепак кога си некој нешто и не само тоа, него си стинал до врвот во одредена индустрија. Точно, да. И сега одиш некаде каде што никој не те знае и треба точно. Да прагаш мелови што никој не ти враќа. Нели е тоа... Тешко е. Онака деморализинг што ви кажа, те демотивирате. Точно, имало моменти кога ме демотивира, ама јас некако сум... Немам, можам тоа да го издржам. Немам проблем. Зошто имам позадина... Знам што можам да направам, знам до каде можам. А желбава за повторно докажување, од каја најде? Е, ајде да. Па, знаеш што? Ретко е тоа. Секи ти кажам од каја најдов, зашто знам, јас, како што ти кажам, многу рано почнав, ја до моји 28 години не знае више што да правам тука. Значи, бев три пати на Евровизија, имав многу фестивали, многу песни, јас пеев, бев менаджер на пејачи, правев концерти, и сега викам, ке пунам 30 години, што ке правам со животот? Значи, викам подобро да потрошам 3-4 години
за некаде да почнам на друго ага. тржиште, за да имам подолг век, што се вика, на работа и создавање, него едноставно дека да тапкам у место. Ја не знам више што да правам со себе овде. Почва да се ставам и досаден. И знаев дека ќе биде тешко, знаев дека ќе биде тешко и се уште е тешко, зашто се уште сакам да одам на next level. Тоа па тек таму нема крај. Нема крај, тоа да ти кажам. Е па тоа ми се свиѓаше, зашто цел живот ќе се надеваш на нешто ново и на нешто ново и дека можеби ќе се случи уште нешто подобро и уште подобро. Нема крај таму. И тоа е едноставно веруваш во себе, треба да си многу јак карактер. Да немаш и да немаш комплекси, зашто јас сум бил во студија и во Холивуд, кај што, ете така, со сите, да речеме, продуценти како мене, што сакаат да успеат, ама они немале веќе успех некаде. И јас од старт сум вако, ама ке си кјутиш. Сега, кога не си ти на тој, не си правил ти песна за Бионсе, онда ке си кјутиш за тој што ти кажува тебе, може ти си подобар од него, ти знаеш, ама се... Ти климаме со глава, додека не дојде до тој чего. Така да разбирам Непресно. Дека е тешко, ама па така интересен патот. Значи, животот ти е поинтересен. Многу луѓе запознав. Може така си го свртил, си може ли на многу негативно да го свртиш? Овој момент, знаеш, 28, се сум напред, све ми е досадно, може да забегаш по лоши работи. Знаеш? Па, мене ми е порок музиката, си забегав така. По неја. Добре, тоа е добро. Има ли македонци? Се дружиш ли со македонци таму? Гледаш ли некој познати што ги знаеме? Па нема многу македонци, т.е. има, ама некако... Јас со секој што сум се дружил со луѓе кои се дел од музичката индустрија или тоа што ја го работам. Без разлика. Така си сакаш, така бираш. Така си сакам. Имам неколку така пријатели македонци што... Понекаш ќе се видиме, ќе излеземе, но генерално 95%... А да, кога доаѓаат луѓе натаму, ти дзвонат, пример? Има да, таква да, навика? Да, да, да. Ама ми е драго, ако некој од... Например, кој бил некој да ти... Па, таму ли чека, си, чека, да се видиме? Да. Доаѓа неколку пејачи, знам, последна беше и Сани, беше еднаш, и Мишко Крстески се видеше со него, па беше... Кој други имаше? Повеќе народњаци, еднаш и со Елена Велевска се видов. А чека, пример, Антич не си го видел NBA игра Торонто, доаѓа Атланта против Торонто? Антич го видов кога бе во Холивуд на студирање. Добро. Он тогаш се погоди во Лос Анджелес и играше за Клиперс. И он знаеше дека се... Атланта против Клиперс. Против Лос Анджелес. Да. Добро, Клиперс, и се најдовме во... И се најдовме во Холивуд и излеговме еден ден. Цел ден го поминавме. Он имаше утре ден ту такмица, ама со мене заглави од 2 попладне до ноќта до 2. Да не знаем. Да, утре имаше... Вако и супер се поминавме. Овој бевме во прво се најдовме во Hard Rock Cafe. Добро. Баш во центарот на Холивуд. И имаше една смешка таму, седнавме на шанк и као ајде ќе вако и се нарачуваме што нарачуваме. Да, во Hard Rock. Холивуд, никој не знае. Мислам, нео горе доле го знае. Добро, пак NBA, беше NBA, да. Звезда, така е, точно. Да. И лабаво се збориме и едно време гледам и вака девојче што работи на шанк. И сега ќе искоментираме нешто симпатично. И она вика, ќе се вратам покасно да ги дослужам нив. На македонски? На македонски. Вика, ме познав, ама вика, не ви кажав од одма, зашто се многу се фатам. Да ве оставам. И ние, што збори кога фатим, вика, од Струмица сме, вика. Ај. И ви ги чу коментарите, па како не? Ова цел Холивуд, ја и он на шанк, пред шанкет на Островиќа. Ова се чести случаи. Човек треба сигурно да пази. Да се пази, да. Сериозно, човеч. Многу јако. 1689 во Скопје влегуваат австриските трупи од исток и во станиците на Карпаш од север. Почнува огромен проблем. Во градот избива епидемија на чума. Тоа облашно утро генералот Пиколомини стоел баш овде и за последен пат го гледал градот. Да? Браво. И шо правиме му, бе? Ја спомна магија. Тоа беше, значи, 90-ти... Која, 8-ма? Да. Кога победува магија на... Да, така, да, на Макфест. Да. После имаше и концерт на Кале, препон концерт. Значи, тоа беше таа... Прв пат се случува музичка сензација во Македонија као млад бенд, веројатно прв пат. Си имал од звезди од секојаш, окей, ама во некој поново време така тинејдж сензација, веројатно
Па немаше тој време, во тој момент беа доста популярни Кукулеле, беше Владо Јаневски. Е, така е. Дарио беше исто доста популярен, значи тие беа, да речеме, во тоа време... Тоа се музичкиве звезди. Звездите, да, да, да. И ние бевме, завршувавме прва средно. Школа. Како стига до тоа? Да. Кој прави на прва средно? Еве, јас. Како? Знаеш, на шо опрема работеш во тоа време? Работев на синтезајзер, ги правев тогаш песните. Добро. И прво ми беше тешко првата година, т.е. две години, од осмо, која више се сфати, нафати сериозно да работам, која се запиша во средно, влегов во 2-3 бенда. Во тоа беше, паралелно. Тогаш, знаеш како беше, како што се запишува средно музичко, секој со секој кој што се дружи си прави бенд. Так. Свириш гитара, ја свирам клавир и ајде да правиме бенд. Разбер? Ама мене тоа не ми беше на тогаш некоја си страст кон тоа. Јас сакам нешто ново. Ја викам, јас сакам голема сцена. Танчери. И 17 вака, нешто. Backstreet Boys, такви шеми. Хај бе, живееш ти, знаеш, сите ти се крстат тоа време. Ние викам, ето, викам, тоа не ме прави среќен. Ја додам сега да свирам некаде у кафич, не ме прави. Мако е, викам, така сите сме научени. И почнам да ги правам песните. Ми требаше година дена да го откријам Дарко Димитров тоа време. Добро. Зашто ја имам синтезајзер и ќе ги програмирам јас аранжманите, ама некој требаше да стави подобри инструменти во тоа време, а Дарко имаше подобра опрема. Значи ти синтезајзерот си правиш и бубањчето и зимањето и све. Да, картицата и ќе Дарко повели вакото и Дарко само ќе ми ги смени ако ставам ја мој басон ќе стави подобар бас, да речеме, ама сепак ќе сум си го свирел така да он ми го долови саундот точно тоа време што го сакав. Никој не можеше тогаш да ми го долови. Дори имаш песна, која беше првата? Некоја со овака излага, морам да ја пуштам. Три песни му однесовме на Дарко, која направив магија беше DJ, ADD DJ, магија да, и пушти добра музика. Да. И откачи се. И ги спремивме трите, едната ја пративме на Макфест, и другите почнаме вако, и втора средно, више... И втора средно победува на Макфест? Да, да, да. Не тоа. Бога, да. На тоа многу сигурно не се сеќаваат. Ама ајде да ги подсетиме. На песната? На песната? Мислам дека се сеќаваат. Колку време не си ја пеел? Па едно 12 години може да ја пеен, од кога застанав со пеење 2010-та. Ја немаш пеено магија? На микрофон, пробава. Може мака... Добро! Зависи си ја пееш, па туш сам кој, знаеш. Па туш, ке ми треба, треба, ле, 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 ле. Не сум рудар злато, јас да пронајдам. Не сум пилот, крај тебе јас да долетам. За да те однесам, некаде далеку. И дело твоето срце јас да украдам. Не сум сликар гола да те нацртам. Немам дозвола со кола да те повозам. Но можам за тебе песна да напишам. И да те опејам вечерва. Ке ми треба магија за да те освојам. Ти ке бидеш моја, знај само што те погледам. Ке ми треба магија за да те освојам. Ти ке бидеш моја, знам само што те погледам. Само што те погледам. Си ја запомтил? Цела замисли. Е, аплус од малата публика, тоа ми се допаѓа. Да, да, браво, браво. До прва ретко кога се втора ќе треба да прочитам. Си ја позаборил? На Google. Не сум куваре после, па ти, как ќе ти текне. Чекај, ова. Не, сакаш и втора да изфе. Да. Ей, ме врати у тоа време, чекај. Би направил ли... Знаеш, ова се песни што интересно ми е на луѓе да ги чујат, бидејќи се песни од детство на некои што сега имаат по 30, 35, 40, да речеме години, така пример, нешто. Да, да. И сега многу од тие може би им било понака интересно да отидат на концерт каде што ќе има таков тип на музика или да речеме би се собрале артисти од тоа време. Така да. Гаранти избореле за вакво нешто. Избореле многу, не ли? Да, зашто што не се да после толку години, а така. Да, точно, точно. Сите тие Тони Зен, не знам, Гаджа, ти да. Елвир. Да. Ако Елвир сака, онда да се нафатиме на работа.
така. Да го викнеше сега Елвир. Без други не може, мислам без други може да се тера, ама без Елвир. Елвир ми беше, мислам, десна рука, така треба Елвир прво, па после ќе поканиме и Гаджа и Тонизен. Така. Ама прво основата, базата. Основата кој ги направил сите тие песни е Елвир, така. Така. Треба, не може без него, тешко дека ќе можам сам. А види, види ако е таква работата, во тој случај да го поканиме Елвир Бекеш да дојде. Како викаа во Торонто, Канада, мал дисклеймер, ова не беше планирано. Не знам дали не. Најубавите работи у животот се случуваат непланирано. Кај си ме, така и ова. Ја искрено прво добровечер на сите и на бендот и на цела екипа. Поголемиот дел од нив ги знам и ми се многу драги, свака част. Е, одамна не сум ги видел, али ја дојдов да те видам прво тебе. Не сум те видел 100 години. Го донесов Јован пошто он овде нема кола. И да не праќа такси. Да, не нема дозвола со кола. Да не праќа такси. Паметно. Тоа е друга. Да те видам тебе и да видам мојата пријателка Милица Джаровска. Милица Джаровска, поздрав Мицке, таму е. Ете. Така да, е, ова не е планирано, е, гледате дека сум обличен. Види, замисли некој во кома 15 години се буди се и не гледа настроите. Ќе мисли не дека се промолило ништо. И само ќе очекува новата песна од Јован и Елвир. Не морало да биде у кома. Мислам дека си дадов комплимент што туку онака на сите си дадов. Така. Не приметно. Добро, плюс минус 2,3 кг. Така, да бидеме така. Сега искрени, не сме да. Овде плюс 3, овде минус 3, епа. Така да тука сме. Елвир, сега си во Босна, не знаат луѓе, а многу луѓе, дури мене ми имаат прашано низ години, кај појма не овде, кај е? Кажем кај е, кај? Да знаат кај си. Добро, јас сум последниве... Скоро 7 години константно во Сарајево, Босна и Херцеговина, таму живеам, работам. Се бавам со сериозна работа со винската индустрија. Во винската индустрија работам за работам за најголемата винарија од Македонија, уствари најголемата винарија во југоисточна Европа. Не знам дали смеам да спомнам, али ќе знаат луѓето која е најголемата и најдобрата винарија во Југоисточна Европа и подалеку сега. Ама веројатно Тиквеш, а? Така е. Ја работам за винарија Тиквеш и јас сум во Сарајево и работам за нив, така да. Ете, последните 7 години. Абе, добро, музика иде со вино. Така е. Секогаш одело. Па едно без друго не идат. Нели? Ни музика без вино, ни вино без музика, така да... И чекай сега, кога доаѓа Јован тука? Задолжително се гледате, пример? Па Јован у последните 20 години еднаш бил. Така слабо доаѓа, а? Ја, у ствари, дојдов у Скопје сега последниот пат за да го видам него. И тука ќе видам 2-3 дена само Ток. Да се видиме и бегам назад поради работните обврски. Секогаш кога ќе дојде Јован, доаѓам и ја, он многу ретко доаѓа. Да, еднаш у 3 години, така да не е многу тешко да се испланира пат. Епа добро, сепак сте стари другари. И баш да, шо ве гледам дека и до ден ден си го држите добри. Ние сме кумови, дупли кумови сме. И ја на него и он на мене, така да... Епа во тој случај ние имавме една игра подготвена за Јован, ама пред тебе нека е игра. Ајде да видиме, ајде. Бидејќи мислам дека и си поим во играта, ама ајде, ќе видиме зашо се работи. Играва се вика Тркала на среќата. Две тркала се. Две тркала на среќа. Ја треба да изберам тркало или? Сеаки. Значи вака, имаме две тркала, режија пуштај да видиме. На едното тркало имаме пејачи со кои што си соработувал, на другото имаме прашања. И ќе видиме сега, Врчак. Која е најлуда ситуација во која сте западнеле со Врчак? Леле, чеки да ми текне. Имало поише луди. Имало со Врчак луди, да. Офисел. Не знам, знаеш што било беше, можам да издвојам дека запознавањето беше многу смешно. Се ајде. Запознавме на лизгалиште на Кале. Добро, старо лизгалиште. Старо лизгалиште на Кале, во 99-та година, да. Да, целе клуб Маги. Да, не, вакво, таму бев и јас тогаш бев веќе со Магија, нели ова, она, и он го донесе еден на мој другар. Добро. Ова е, вика, текстописец, и он ми вика, може ли да ти помогнам, вика, текстови за Магија.
Ја викам, може, ајде. Викам, и така се договоривме, студио да идеме. Значи, текстови да пишува? Текстови, да. И ми ги читаше текстовите. Викам, многу сте добри. Ја викам, ама малце си ги пишува однака како на тактизирање, како за рап, не за пеење. И он вика, па ја вика си ги пишувам кој за рапе. Па викам, ајде израпувај ми. И он вика, па ја никош не сум рапал. Пробај и слушам, викам, тој е многу добар глас имаш. Ајде. Жими се, да. Сакаш да кажеш да не си бил ти нивало врчка да почне, па, може би. Он ке почнал, ама така почнавме. И така јас му ми покажа неколку текста и оној повторно сам. Повторно реков, сам, дека, чекам да се стемни. Годнесов, Годнесов, кај Дарко Димитров и така. Мутак на кариерата. Значи, тоа е оригинал. Тоа е оригинал. Да, покушавам се сетам. На хале, јас се лизгам. Покушавам се сетам на човек. Покушавам се сетам на човек кој не почнал кариера, а да не е Јован уклучен у македонска естрада, мислам. Па има следно прашање. Да видиме. Тркалото вика. Ја не знам дека заедно. Опа. Се кажа за врчак, видиш, интересно. А како па со Елвир, како да сте запознали? Еве, ајде Елвир кажи ти. Како сме се запознале? Да. Се сеќаваш ли? Дојде со 57-ца кај мене. Ја уредише. Кога бев четврта година учев у Петата и ја од секогаш сакал да пеам. И како се вика, ми рече некој дека Јован живе у Радишани. Ја живеам у Чаир. И таму 57-ца, ја у 57-ца вика на последна, предпоследна, што ја. И ја кај Јован дома и на добар ден, добар ден, Јован. Ни те знае ни ништо, можеш. Не, не, абсолютно, не. Вика, добар ден, ја викам, сакам да пеам. Не се зезам, озбилно, ја бев четврта година средно, нема 18 години. Чаирчан не збав, без проблем. И татко му, мислам, покојно отвори, а вика, Јован ќе те бара едно дете. Сака да пеам. И ој доле у пижами. Како се вика, што е? Викам, бе, ја да ме чуеш. Ага. И вика, ај, дојди, горе му беше, не ме спаѓајте погрешно, у спална му беше тоа, како се вика, сајзерот. Ајде, горе. И ништо, малце тука, свиревме, правевме, и се сдруживме, ние у ствари заборавевме и пеење. Така, така, почнеме да, да се дружиме. Ај, дој за не знам, неколку дена направи некоја песна, отидов таму. Долга е приказната. Долга е приказната, немаш ти толку време. Ама еве го, вака е запознавањето. Не, да, ова е запознавањето. Тоа е желба за успех. Факеш автобус, одиш и го наоѓаш тој што. А не, ама кај сега зошто? Па он шо ќе помисли. Да. Не само па, тоа, соверски. Не нема соверски, сам си ги правиш конекциите. Со 57-ца, не шверц. Шверц. И тоа шверц. Ај, режија, пуштај да видиме што ќе падне друг. Гледам таму Тајзи, Next Time, Сладкар, Гажа. Па тоа викам, бе. Нема, има ли некој на естрада што не почнал? Има ли работа што те нервира кај Тајзи? Па нема, Тајзи денес како бе. Сеја предноци бе. Ти кажам си ти мол денес како. Со Тајзи почнавме многу пристап искрено. Дојде и сакаше да му биде менеджер. Вика, ти си најдобар. Вика, ти работи се со Сладкари, со Тони, со Некстан. Викам, сакам и ја. И ја му викам, Тајзи, јас сакам да се откажам од сите. Живи се, тоа беше крајот, ја кога решим дека сакам се... Тајзи, ја чекам и Селеничка виза, друже. Ја викам, друже, сварно, али прифатив, направивме неколку песни заедно, ја правевме таа првата, што му помина многу добро, регетон, се викаше, со Маријана, с најгелску спотот. Ама добро, добро, во секој случај. Значи, добар дечко, нема ништо што те нервира. Па нема, да. Така? Да, нема. Прифатлио, прифатлио. Ајде да видиме следно. Врти, врти, врти. Ако не би бил во музичка индустрија, што би бил Гажа? Веројатно Гажа Сладкар. На ресторан, или? Како што и сега. Тоа сега би си бил и општо. Да, ова беше лесно прашање, така падна тркалата, што да правиме. Ајде уште едно и да затвараме. Ајде. Будејќи жилница не падна сите, ама добро, некој не падна. Кој од светската сцена најмногу те подсетува на Next Time? Па немало така бе уникатни тоа на времето кога се појавија со косите и со од светската сцена. Ако се рачуна Југославија за светска сцена, за светско име има. Така е, така е. Така е. Нема што така е. Да копираме, така? Готово, се прифаќа. Одиме понатаму, гаси тркалото, готово. Да го изгасиме тркалото. Да. Наесет сезони еден на еден, многу гости, многу приказни, а кога имаме гости од странство, секогаш го носиме овде.
Одлична храна, луксузни соби и Sky Bar со неверојатен поглед на Скопје. Плюс, сите гости имаат 20% попуст на целото мени со секоја резервирана соба. Во било кој хотел, гостинот се чувствува како гостин, а само тука, гостинот се чувствува како газда. Проверете сами. Хотел Панорамика. Многу интересно, знаеш, спомнаве за неколку луѓе, а и за Сладкар да спомнеме, знаеш, како па со него бидна таа работа? Сладкар јас го најав на YouTube и можам како, на YouTube, па го најав случајно и многу ми се допадна. Што видеа имаше во тоа време Сладкар? Па имаше видеа. Демоа? Демо песни? Па дршеме добро, за тоа време се ги сматра како издадени, значи беа издадени добро. Песни со Токсикологија што ги снимаше во Ново Лисича. Така, беше спотови, дело тоа, да. И ако спотовите не му беа у нај голем квалитет, сепак му беа многу добри. Мислам, добри беа за тоа време, така? Так. И мене ми се свигаше дека многу малку луѓе го знае, може би само одредена публика, но јас видов дека има многу голема звезда во него и дека има толкав голем потенцијал дека тој може да биде една следна звезда. Така да беше првата YouTube звезда, да речеме. Може да се да. Каже, да. И ми се допадна, и му сеев на Тони Зен, викам, го знаеш ли, викам, ке тебе од мало. А предходно со Тони работеш? Со Тони работев од 2004-та уште. Да, му ја правев првата песна, кој сум јас, кој сум јас, сеја, јас сум, да. Репрезент човеш, да. Таа песна правевме заедно. Јас сум интелект. Да, ја правевме заедно, па после ја правевме Скандал. Прав голама, знаеш си, па после, после он рече... Па во една песна со Тони рапуваше ти. Во... Едно интервју се викаше. Се сеќаваш? Да, да, да. Кај го памтиш, Тони, ми се верува. Стварно, да, имав една песна кај што рапува со Тони, да. Така да, Тони многу давна го знам. Он 2004-та на Маквест, која пеев сам, трето место, он ми беше диджеј на сцена. Аха. А тогаш никој уште не го знаеш, уште немаше почнато, да. Тогаш беше Тони Монтана, можда. Да. Идната звезда, или тогаш после стана. И супер беше со Тони. Значи, и он... Тони те запознава со Сладкар, ти му викаш, го знаеш, да, ќе го најдам. И, да. И Тони вика, јас планирав со него дует, вика, да направам. А, и така ја направивме, спушти се доле, та. Чека, тоа е прва песна со тебе, со Сладкар, што ја правиш да, ти? Да, спушти се доле. И за таа песна јас се договорам со него да го подпишам во моја продукција, и да се на договор и да тераме. Прво он се како... Плашеше дека јас бев поп-продуцент. А он беше тогаш хардкор рапер. Но ја му реков, ја некем да те сменам, јас баш да сакам таа вкошти. Си, само, нели, моите конекции, моето знаење, мојата работа, само можам да те издигнам на повисоко ниво. И он го прифати тоа, подпишавме договор и направивме цел албум. Вистина ли си верувал во него толку многу што лично си имаш вложено пари? Онака... Нормално. Кој да вложи? Сите спотови јас ги плаќав. Издавањето на целето јас го плаќав. Промоција, маркетинг. И добро, ти во тоа време размислуваш ако ова не бидне, што правам ја, што вложам, или не се мисли така, така не се стига до успех. Не се стига така. Така? Па имало, ја некогаш и сум губал. Имало и губитоци, тешно. Да. Така, која преише страда, која преише звезди, некојаш паѓаш, некоја, али... Дрожи. Па да. Поголемиот дел на луѓето со кои што работил Јован, направиле успех. Не да, дека немало, дека немало падови. Али Сладкар, знаеш, си беше тогаш баш хардкор. Сега доста е мета на критики. Што мислиш ти за пратиш пример последни нормално, пар години што како работи едно друго? Сладкар поготово нормално како прати. И кога ќе прочиташ такви критики за него, што мислиш ова? Па критиките се мање више важни во ова време. Важно е дали имаш доволна публика те слуша, дали тоа ти се исплати, дали заработуваш, дали ти се полнат на стапите. Ти предприемачки со... гледаш на работи генерално. Критиката е, како да ти кажам, понекогаш и добра работа. Не секогаш. Па да, ама не можеш да се водиш ти на кој што кажал. Се водиш на резултати, на статистика, значи доколку имаш толку views, си го постигнал успехот, значи имаш толку посети на настап и толку пари си направил таа година, значи тоа е тоа. Кога ќе видиме низ години, веме двајцата бидејќи сте тука да ме прашам. Ние од нашиве генерации имаме впечаток дека генерално надолно оди индустријата, не постојат не знам какви фестивали, нема веќе тој тип на индустрија како што биле и да постојат не се квалитетот како што бил, значи не било мега како пример магија доаѓа победува и крај. Тоа е тоа, се е постигнато. Сега некој многу ниша публики, секој го слуша по 10, 20 000, 30 000, 50 колку и да е, ама нема нешто мега.
Не може да има виш. Секаде е така тоа. Секаде е така. И тоа е ново, да речеме. Во сите индустрии. Во музикава. А, во секоја, да речеме. Во секоја, па и порано вестници имаше три и си да ги читавме. Така? Сега колку портали има? А лично ти мислиш дека, пример, музикава е на по-низок ранг што била? Како гледаш на тоа? Како човек што прави музика? Си има свои квалитети, не мислам дека е на низок ранг. Едноставно, како што кажеш генерациите, па ние кога бевме млади за музиката на магија, поздрав, се мисля, дека тоа е нешто... Дуро, тоа е сегаш природно, така, да. Нели тогаш, како бе, нема Deep Purple, човече, Металика, шо е ова? Разбираш, така збореа. Така да секогаш било тоа, така. Па, значи, уназад 100 години и така било, секоја нова генерација. Ние си ја прифаќаме музиката от таа која сме растеле и која сме биле, и после застануваш таму. Освен професионалците што ја креираат, ние мора да имаме напор. Вие може да се застанете таму, кај што сакате. Да. Слушај си, French House од 90-ти. Да, и кажува дека најдобро било тоа. Нема, за секоја генерација си има свои звезди и свои најдобри песни. И да си пратиш македонска музика? Да, нормално. Ако сега подпишуваш, пример, нови неоткриени таленти во стилу пофали еве некој. Еве, пример, имаш некој што би сакал да го кренеш на повисоко ниво. Кого би взел? Па не знам, еве, мене ми е многу симпатичен да летирам Пајак. Добро. Ми е многу добар. Два бона веќе се докажани со години. Оно, ти си се поетаблирани. Таско си е исто... Антонија Гиговска исто си е доста талентирана. И, значи, не сум сега тука, може има и по-нови, што не сум ги приметил. Ми има едни шо и си исто етаблирани за устранство, за у Канада, да фанк шуи се вика. Окей, да ги имам. Ау! Ау! Овде сме веќе на крај. Не, сериозно фанк шуи, да. Овде сме веќе на крај. Америка, Торонто. Ти е цел или не? На сите амбициозни, три месеци дали ти е цел? На сите амбициозни музичари, композитори, веко Америка им е цел. Вклучувајќи те и тебе? Of course. Значи, сакаш, а? Да. Те чеша. Джебот. Те чеша, джебот натреша. Не, бе, не. Добро, природно си, види, окей. Поголем так... пазар, веројатно, повеќе можност. Тоа е најголемиот. Ако таму ти помине песна, имаш светски хит, така да... Како што ако ти помине песна од Белград, имаш балкански хит, ако ти помине Лос Анджелес, имаш светски хит. И тоа е така. Нормално, овај, секој би сакал да живее таму и да работи и да има таа привилегија некој ден да има една песна која ти помине. Америка за Канада е Сербијата, Србијата за Македонија. Да. Така, така тоа е. Да, си бил кај него на гости? Не сум. Планирам е одамна да... Не, ali, ви секој со своите обрски, да. Па он ми дојде. Не дозвола да му отидеш, да не го видиш студиото во Спалма. Да, не ти дава да му отидеш, човеч. Таман ќе кажам, чекај, ќе дам. Не, чекај, ќе дам ја нареден месец. Добро. Не, од сега више си да ги знати кои да иду у Канада, ќе ти звони. Да, обавезно него да го бара, он може и кај него да спиете. Да. Така, до три дена максимум. Така. Да не претеруваме. Не, после прекокијански еве на недела ќе да. Држи. Абе нека платат и малку букинг, па и треба и тие да живеат како предприемачи. Airbnb едно друго, па и тие се луѓе. И последно, најпоследно изненадување пред да си одиме, еве што туку дозвам сега, дека ја имаме во живо од океан Ноне. Од среде океан. Здраво! Поздрав Жаре до тебе и до твоите гледачи еден на еден и еден специјален поздрав до Јован Јованов. Опа! Слушам дека Јован си во Македонија и нормално морав да пратам еден прекуокеански поздрав. Моментално пловам за Јамајка. Се надавам дека убаво си поминуваш дома, нормално дека чувството е незаменливо кога си со своите најблиски. Но имам едно прашање до тебе, а тоа е дали би правил концерт и дали дорека си во Македонија би направил уште неколку хитови. Покажи му на Јован дека ти си уште number one во Македонија. Поздрав, чао. Ривалство, братко. Ривалство, на Ивајо. На Ивајо. Не сме, не му се ослабуваат со Иван? Не, Ивајо е он, како? Добро, готово. Добро. Да. Готово? Нема да се повтори. Може, но не ако и ти дојдеш гостинка да... Значи, чекај, Елвер го договорив. Така, ти рече од базата, почнуваме без него ништо. Да. Куѓа да темели се пре. Но не, е втора. Ја вчера Адриан го договарав. Опа. Договорен.
Бендот е, бего? Бенд имаме. Гени ни е тука и онака од концертите од времето. Гени тоа така, Милица ќе направи тука некој... Сценарио онам. Сценарио, интервјуа, промоција. Да. Така е, па значи... Good Nature. Јај, Елвир, два албума на нони направиме, така беше? Два, да. Сите песни на нони се наши, да, од така, лесно така. Кој 22, не, најди малку време да вакуваме. Значи, нони нема песна што не е ваш. Шо ти ова рече? Да. Тоа е Good Nature, че да го носиш за во Сарајево, ова е златно дапче, па како? Да знаеш дека само ова пијам у Сарајево. Па од се чаја... пије ни цел свет. Како а тоа? Освен, мислам, која за чајеви збориме. Да! А и па, овај глава, која, па не, која збориме за вино, се знае што пијам. А, да, да, да. Али, овие се... И добро идат у Сарајево, одлично се продават. Златни картици од КФЦ за додека сте тука. Че да имам прво дали е златната, а? Може да одјавиме со магија да одјавиме. Како влезе, мислам, како ново ја отсвирив ми, сакам така уште еднаш, ако може во инструментал верзија, или, уште по-добро, магија ма Елвир да ја пее. Ако знае, мислам. Ке ми треба магија за да те освоем, што? Без никој проблем. Та, бе, може. Одиме, затвараме и се гледаме, тоа беа Елвир и Јован, а ние ќе играме, да. Значи, одиме, рефрен, одиме. Ја оваа песна пев као рефрен. Ен, два, три... Браво, многу убаво си поминавме денеска. Супер, им благодариме на гостите, ви благодариме вам што не гледавте. Ова веќе сценарио не игра никаква улога, затоа може да се фрла. Ние секогаш го правиме тоа вака и рециклираме. Внимаваме што правиме и како сортираме отпад и секогаш хартијата оди со хартија, стакло со стакло, пластика со пластика и ги користиме нели отпадните кутии и канти на пакомак. Тоа правете го и вие. Тука мислам дека треба да си одјавиме. Убаво си проведовме. Доста? Сакаш да си одиш дома, Цепо? Сакаш да си одиш дома? Види, чим Цепо сака да си оди дома, мислам дека треба да си поидеме дома, вие бидејќи сте веќе дома. Само ви благодариме што не гледавте и гледајте на идната недела пак. 18:30 часот премиера на Канал 5, 23:30 на вечер реприза, но може да не гледате и на YouTube. Тоа е тоа. Чао, чао!